Коста Кецмановиќ, кој беше поканет од Вишиот суд во Белград да сведочи на 8 октомври во кривичната постапка против неговите родители Владимир и Милена Кецмановиќ и инструкторот на стрелиште Немања Маринковиќ. Нема да сведочи преку видеоврска од болницата каде што се наоѓа, туку ќе биде донесен во зградата на специјалниот суд во Белград. Ова ќе биде првпат по злосторството што го изврши во своето училиште Владислав Рибникар на 3 мај 2023 година, да ја напушти детската психијатриска клиника каде што беше сместен на распит. Коста во придружба на психијатар со возило на брза помош од клиниката до зградата во улицата Устаничка ќе биде пренесен. Во судницата ќе биде сместен во стаклена куќа за заштитени сведоци, која е затемнета, за да може директно да гледа, но никој да не го гледа. Судијата, обвинетите, адвокатите и роднините на неговите жртви ќе го гледаат на монитори и ќе слушаат преку звучници. Уловата на психијатарот ќе биде да го наблюдува додека сведочи и евентуално да интервенира и да побара пауза, доколку поради некоја причина не се чувствува добро. Оштетените семејства на загинатите и ранетите во тоа злосторство ќе бидат поставени зад непробојно стакло во делот каде што седи јавноста во таа судница, што инаку во овој случај е исклучено. Кога ќе почне судењето на 8 октомври, психијатарот прво ќе се изјасни дали има медицински пречки Коста да даде исказ. Коста, секако, има право да не сведочи против родителите и сега во судница да се изјасни дали сака да сведочи или не. Ако одбие, претресот завршува, а ако прифати ќе каже како научил да пука, каква била улогата на неговите родители, како решил да го изврши злосторството тој ден и што правел. Сите учесници во процесот ќе можат да му поставуваат прашања.